Надворешната канцеларија за криминални работи од Кочани по повеќе од 4 години го расветлува случајот во кој беше подметната бомба под автомобил паркиран во двор на улицата Гоце Делчев. Според полициски извори, по преземените истражни мерки, било откриено од и експлозивната направа ја поставил 21-годишниот БМ од Кочани. За него постоело основано сомневање дека сторил две кривични дела: неовластено изработување, држење, посредување и трагување со оружје или распрскувачки материи и предизвикување обшта опасност. Поради тоа, полицијата против него поднесе кривична пријава до основниот јавен обвинител, при што се доставени и наоди за периодот и постапката во која била подметната бомбата. Пријавениот на 15 февруари 2011 година, откако неовластено набавил рачна бомба Кашикара, постар модел, со запалка од рачна бомба М-75, отишол на улицата Гоце Делчев во Кочани и во дворното место од семејната куќа, позади задното лево тркало од неговото патничко моторно возило Мерцедес, ја поставил бомбата и употребил непозната запаллива материја, при што дошло до експлозија и целосно пожарување на возилото, со што предизвикал и значителна опасност по животот и телото на луѓето. Полицијата не ги соопштува можните мотиви поради кои експлозивната направа била поставена под автомобилот. Нив пријавениот ќе треба да ги објасни во судската постапка, што се очекува да следува по пријавата.